Tô partendo. Tô partendo e dobre dojdovte na programata vo Focus so Silvana Pavlovska. Ova programa se emituva od Melbourne, Australija. Kako što veke vi je poznato, kako delo od ova programa, mi je isto tako imame makedonsko poetsko kače. Denes ke se osvrnime na toj del. I ke spodelime nešto što neodamna gospodeli so nas Viktor Šekerovski. Viktor veli vaka, poezijata je vekovna svečanost. Od site književni rodovi poezijata ima se ušte najmnogu čitateli i obožavači. To je jedinstven примат низ времето и историјата таа го стекнала со снагата на својата моќ и убедливост, со снагата на својата убавина и својата возвишеност. Чудесниот флуид на поезијата се состои веројатно и во тоа што, за разлика од другите уметности, науки и филозофии, говори за она што е стварно или нестварно, можно или невозможно. Поезијата има рефлекс на молња и снага на гром. Таа е вулкан кој гори, патува и ги крева читателите на нозе. Таа е испружена рака и отворен прозорец, мост меѓу земјите и говор меѓу луѓето. Поезијата е повик на средба со саканата, добре дојде на копно и на вода, слика на животот и трага на човекот на земјата, говор на унесреќени и тага на замислените, здравица за веселите и палавите, занесените и строгите. Светлоста на поезијата е видлива или повидлива од безбројните чуда на современата технологија, а тагата нејзина од бројните тескоби во срцата на читателите. Поради тоа, поезијата не милува туку освестува, не крие туку го открива светот денес и светот утре. Поезијата никогаш не била својна на одбраните и просторно омегените. Таа е богатство на сите луѓе без одвет дали живеат на овој или оној континент. Со својата културна мисија, поезијата ги најавува бројните меѓудржавни делегации, говори за карактерот на земјите и нивната историја, честопати и на жителите и на нивната судбина. Поради тоа, можеме да кажеме дека е поезијата душа и здравица на човечкото срце, на земјата и општеството во која што настанала и патува кон вечен патник од уста до уста, од срце до срце, од континент до континент. Таа чува стража на мостовите на мирот, испраќа пораки на сите кои се будни и кои се без омразат.